civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Предвремените локални избори за избор на градоначалник на општините Штип и Пласница завршија во 19 часот. Во двете општини е установен цензус, со тоа што во Штип е установен цензус со отприлика 1% погоре од она што е минимум цензус на овие избори, додека речиси 40% излезност се бележи во општина Пласница. Во прес-центарот на Цивил дојдоа многу информации во текот на денот. Одржавме 4 пресконференции и во тие рамки добивме од самиот терен 35 извештаи од наблюдувачите во кои се содржат една или повеќе нерегуларности, додека од општина Пласница наблюдувачите можеа само да установат дека се во најдобар ред. Граѓанките и граѓаните на таа општина ги почитувале мерките за заштита од коронавирусот, а самата изборна администрација не бележи, или барем не е забележана од нашите наблюдувачи, некои посериозни одстапувања од процедурите и добрите изборни практики. Во Штип сепак и поради символиката и поради другите размери на политичката битка имаше повеќе тензија, повеќе возбуда, може да се каже, и 5 кандидати за градоначалници беа во фокусот на интересот не само на штипската, туку би рекол и на македонската јавност. Во текот на изборниот ден, во тие 35 извештаи што дојдоа од теренот, од нашите наблюдувачи во општина Штип, доминираат констатациите, односно податоците и материјалите кои сведочат за една прилично динамична, но исто толку и валкана кампања во која доминираше бојкотот, односно повикот да се бојкотираат овие избори. Меѓу другото, видовме и во последните 4-5 часа вжештена кампања со која се виде и еден обид за ширење паника меѓу гласачите за тоа дека гласаат лица заразени од COVID-19, иако ниедно од тие тврдења не беше потврдено со или подкрепено со некаков факт или доказ. Беа тоа синхронизирани настапи на социјалните мрежи, меѓутоа истите беа превземани многу интензивно и од дел од интернет порталите во кои беа прилично активни во текот на целиот ден. Денеска би сакал, вечерва би сакал по затворањето на избирачките места, по установувањето на цензусот кој го соопшти Државната изборна комисија и пред да бидат избројани гласачките ливчиња и да се установи кој е, макар и неофицијално, победникот од овие 5 кандидати, да поразговараме со нашиот домаќин гостин Војо Маневски, новинар кој доаѓа од ТВ Ирис, меѓутоа и кој секако според нашето скромно мислење ги надминува границите на една работата или на позицијата во телевизијата, автор кој е често присутен и на civilmedia.mk страницата со своите анализи и колумни. Јас би сакал со него да поразговараме на тема која не ги засегнува победничките статуси, тоа допрва ќе го одредат Државната изборна комисија и броењето на гласовите, меѓутоа да поразговараме на неколку прашања кои се однесуваат на самата кампања, на тоа што представува една ваква операција, предвремени локални избори за градоначалник, кој во својата функција ќе помине некои 9-10 месеци. Прво и основно, добро вечер. Добро вечер.
Војо, каква беше кампањата? Прво ти благодарам за оставениот простор овде, за да може да кажам што мислам. Некако во име на моите сограѓани, прво да им честитам на демократско изјаснување, давање на својот глас за кандидатот за кој што сметале и без, како што и ти кажа, без поголеми демократски дефекти во целиот процес, нали? А инаку специфични се овие избори поради поради корона кризата. Знаете како е, ние на ден имаме во Штип 20-40 заболени, 490 и нешто имаме во овој момент кои се регистрирани како ковид инфицирани, околу 700-800 во изолација. Сето тоа дава една друга атмосфера. Но сепак и спецификата на овие избори за градоначелник е тоа што е мандат кој е прекинат пред 4 години за пронешен градоначелник и сега имаме по сила на закон повторно избори. Тоа што една од партиципиентите, најголемата опозицијска партија, до последните 5-6 дена не се изјаснуваше, се изјасни дека нема да учествува, тоа е политичка одлука, но тоа не може да нема оција или да нема влијание врз целиот процес и во кампањата и во денешниот ден. Знаеме дека законот во изборниот закон вели дека 1/3 од граѓаните треба да излезат за да се сметат локалните изборите за градоначелник законски. И тоа е своевиден притисок врз сето тоа. Јас овде би сакал да споменам само, ако ми дозволиш, едно интервју меѓу мене и тебе пред 3 години, кога што ти го детектираше тоа дека во секој следни избори бројот на запишани избирачи и бројот на оние реално што се престојуваат, живеат во градовите во Македонија, секогаш се повеќе ќе се зголемува како проблем. И ова денес го видовме дека 14.000 и нешто излезени граѓани, сепак значи дека влијанието на сите услови, меѓутоа и избирачкиот список, пописот и сите последици од тоа ќе мора што поврго да се направат. За да ние навистина имаме 41.777 гласачи. Меѓутоа живееме овде и знаеме дека сигурно неколку илјади, ако не и 5.000 има помалку. Јас таму кај што живеам скоро да нема куќа во која што некој недостасува. Така да овој цензус дополнително е поголем од колку што изгледа. Тоа е навистина 33,4% или 35%, ама објективно тоа се над 40% од гласачите кои се овде. Ако не и повеќе. Ако не и повеќе. Имено таа дискрепанца меѓу потребата да се прогласи некаков цензус и она што е реално состојба на теренот со бројот на жители, не само гласачи, туку жители воопшто во и државата и така и во општина Штип е проблем кој допрва треба да го решаваат законодавците. Односно, според наше мислење во организацијата, тоа мора да се регулира на тој начин што цензусот не смее да биде мотив повеќе за политичките структури кои се борат за функции во локалната или централната власт да вршат притисок врз гласачите за да излезат, а при тоа и да создадат услови за политичка корупција и за друг вид на недемократско действување. Се разбира, ова во овие услови и беше дополнително комплицирано заради здравствената криза, а јас лично, се разбира, остануваат денови за анализа, меѓутоа јас лично сметам дека најголемиот проблем сепак го направи црната кампања и она што до пред неколку дена, како што рече, се двоумеа, па предлагаа, па се повлекоа, на крај рекоа дека нема да излезат со кандидат, најголемата опозицијска партија, освен тоа што се повлече од изборите, потоа влезе во една жестока кампања за да ги осуети демократските постапки на еден, според она што го читам јас лично, повторно ќе кажам, од извештаите непринципиелен, недоволно демократски начин. Се разбира дека тоа е една ситуација која допрва треба да се решава. Јас се надевам дека законодавците ќе имаат слух за овие
зборови. Кои се очигледни? И кои се очигледни, кои не можат да му донесат ништо добро на демократскиот процес, а уште помалку на правото на глас на секој граѓанин или граѓанка. Јас би прешол баш на денешниот ден. Како изгледаше денешниот ден од позиција на еден ветеран во ЕСНАФ-от, меѓу тој како граѓанин на Штип? Граѓани пред се, онака согледувањето е бидејќи професионално си новинар, ама како граѓанин го согледаш во веројатно социолозите овде треба да направат една појасна слика за поделеноста во општеството. Целата оваа кампања и овој избор на градоначелник за 9-10 месеци, бидејќи законот вели новите избори треба да се одржат во првата недела до средината на октомври 2021 година, па сега пресметките се лесни. Но имаше две лица. Едното лице беше избор на наш градоначелник како граѓанин на Штип и политичкото влијание на централно ниво. Мислам дека овде до некаде беа, така да кажам, нивелирани. Не беше само да се избере градоначелник кај нас или да се обструира изборот на градоначелник, бидејќи тоа има некои други реперкусии на централно ниво. СДСМ мора да ја докаже својата политичка сила, бидејќи е на власт, се работи за човек кој е пратеник во овој момент и мора да се затврсти легитимитетот, што е исто време легална политичка цел. А од друга страна, превирањата во ВМРО докажуваат дека некаков позитивен сигнал дека гласачкото тело не е на страната на актуелната власт и ми недостасуваше. Сега ќе треба сите да прават анализа околу тоа што донесе, а ние како граѓани ќе мора да се ослободиме од тоа дека кога бираме градоначелник со конкретен буџет, со конкретни решенија, со конкретни проекти од кои што треба да произлезе нам подобар живот и да ни се решат проблемите кои се во неговата ингеренција. А замаглуваме малку работата, бидејќи ние како граѓани немаме корист од политичките реперкусии од вакви едни избори. Што ќе се случи во врвот на ВМРО или СДСМ на пролет на изборите за председател на таа партија не треба толку да не загроза, бидејќи ние бираме наш градоначелник. Јас во една колумна кај тебе во Цивил медија напишав 4 писма до градоначелниците. Зошто сметам дека тие треба да го знаат законот за локална самоуправа, има таму еден член кај што има 16 точки кои се правата и должностите на градоначалникот. Кои се прашањата за проектите кои сега стоат, како е соработката со Советот на општина, каде што се само во момент има мнозинство. И што со прекинатите проектите кои до сега, за кои се вложени пари, тие пари се на граѓаните. Тоа е прашање кој ние постојано мораме да го поставуваме. Или мислам дека беше многу легитимно, ама ни побегна во оваа центристичка кампања на политички терминологии и значења, а тоа е што правиме со идниот буџет. Законот вели, еве, сега за една недела, Советот на општина треба да изгласа буџет. Нашиве идни градоначалници, 5 мина што беа во трката, требаше да ни кажат кои се нивните проекции. Ако се изгласа буџетот, ќе барат ли ребаланс за февруари, за кој што треба, потребно е рокови, потребно се гласање, потребно е аргументација пред Министерството за финансија. За ставки не може така е, сега имам буџетот, не знам, толку па ќе го правам. Како тоа ќе се реперкуира, ќе има последици врз проектите што ги предложуваат. Овде сметам дека малку беше заглушена тие конкретни наши граѓански, локални, наши интереси со термините како ќе направам реформи во администрацијата, ќе го подигнам градот на поголема висина, некакви обли, скоро и необразувачки изјави, од кои што едноставно не е во ингеренција на градоначалникот со законот за локална самоуправа. Точно така, да не го спомнеше, тој според мене прилично значаен текст кој излезе во ова предизборна вжештена атмосфера. Ќе го спомнев јас текстот 4 писма до градоначалниците. Ќе ги замолам моите колешки и колеги да го споделат текстот на колегата Маневски на Facebook страницата на Цивил уште еднаш, за да може да го прочитаат што се вели на раат и да видат
како изгледа еден текст кој би можел јас слободно да го наречам и како прирачник за градоначалници, не само за 9-10 месечни, туку за цел мандат. Се разбира да подсетам и на крајот има и едно петто писмо кое ќе има само еден ред, како беше. Така е. Тоа е вообичаено, нели, кај американскиот претседател поднеси оставка или што направи за твојот мандат. Петтото писмо ќе имаше само едно прашање, ќе има само едно прашање, што направивте за време на вашиот мандат. Тоа ме води до моето наредно прашање. Во предизборието на вистина и како што спомена пред малку, имаше многу изјави, прилично необврзувачки во голем дел од нив, секако имаше и конкретни предлози, да не именуваме сега кои какви програми понуди и сето тоа беа интересни, особено оние кои има многу висок патриотски набој кој нема буквално никаква врска со локалните проблеми, предизвици, потреби, надежи на граѓанките и граѓаните на било која општина во светот, па така нека биде и во Штип. Навистина, таму имаше многу големи сништа, многу големи проекти, кои Супермен да е, тешко дека може да ги постигне, камоли сепак само еден градоначалник во една земја која не е ни доволно докрај децентрализирана, како што налагаат и европските стандарди. Така, и тоа беше клучно прашање. Каква беше понудата за градоначалник? Јас сум штипјанец и не сакам така да речеме литературно, од делот на книжевноста да се изразам, ама слободата и правата не се само декларација. Тие мора да носат и содржина која се нарекува одговорност. Да имаш право нешто да направиш, не значи дека треба да го користиш ако немаш да користиш. И јас слободно имам право да скокнам еве сега од третиот спрат, ама последицата ќе биде повреда или не да боже нешто друго. За да сакаш да бидеш градоначалник е лична работа. Да најдеш политичка поддршка е веројатно прагмана е одредена политичка партија или здружение на граѓани или број на граѓани кои ќе те поддржат. Но што? Некако ни недостасува самокритика или проценка. Веројатно проценката на некој од кандидатите, без жалба да ги навредам, секој има свое уставно и законско право, е да бидам дел од изборот. Значи, добро е, можеме ние сега во Македонија да направиме репрезентација во ватерполо и да ги пратиме на светско првенство, ама проблемот е во тоа што после не може да ги изброиме кој преживеал од првата утакмица. Така и ова мене ми изгледаше. Значи, без познавања, без логистичка поддршка, без реален предлог кај граѓаните. Еве, доаѓа зимска сезона. Има јавно предпријатие, утре ќе имаме снег. Која е програмата од тоа, усвоена ли од Совето, колку е набавеното? Тоа е нешто што мене ме интересира кога ќе излезам на работа во идната недела ако има снег и да не треба да газам снег. А големината на темите ќе го подигнеме Штип, тој заслужува, или например имаше неколку, без повторно се оградувам од жалбата да не ги навредам, јас ќе изградам студентски дом. Сега го вадиш законот и видиш дека студентски домови, сето тоа е под ингеренција на Министерството за образование и наука. Значи, или тие дава дозвола плюс и Министерството за труд и социјала. Значи, како ќе изгледа студентски дом? Дали се работи за непознавање на самиот кандидат или пак за убеденост дека всушност граѓанките и граѓаните, гласачите слушаат и ќе ми поверуваат без оглед на тоа колку јас всушност знам или не знам, или лажам или не лажам. Дали се работи за непознавање од страна на кандидатите или се работи за надеж дека граѓаните не знаат за што се работи? Ја не верувам во тоа дека немаат добри проценки, иако интуитивно може да се надеваат на дека може нешто да направат. Сите имаат по некоја калкулација, афирмација, некако не му недостасува нешто. Веројатно има и тоа има влијание. Меѓутоа, проблемот е во самото наше поимање на демократијата. Достапноста не значи можност. Тоа е само услов во кој што би рекол Хегел, тоа е форма во која што треба да ја наполниш со содржина. Тебе ти е достапно тоа право, сустав и закон. Ама што со тоа?
што од друга страна, секако, повторно ќе се вратиме на законодавецот. Знаеме многу од државите кои што бараат некаков предиспозиција за тоа, зошто би ти сакал да бидеш градоначелник? Кај нас е само да не се осудува, така? Ама оставено е на граѓаните да ги проценат проектите кои ги нуди издржаноста и така натаму. Ето овде имаме еден друг судир каде што веројатно е демократска фалинка, а тоа е поделеноста на нашето гласачко тело, каде што припадноста на партиите изгледа, слободно можам да кажам, идентификација. Знаете, може би тоа во Скопје на еден друг начин, бидејќи еден човек, еден граѓанин на Скопје од Карпош, не може да се осети притиснат од еден граѓанин од Ченто или не знам од некој друг дел од Скопје. Кај нас, каде што најголем број се познаваме, да не кажем до трето колено, имаме и една друга работа. Еве, овој е самовец, а овој е ВМРО-вец, а овој сега излегол да гласа, а партијата ги бойкотира изборите. И се добива стигма, како предајавник, многу лесно ги квалификуваме луѓето, ние денес гледаме тоа по социјалните мрежи, само ако кажеш свое мислење, и влегуваш на листата на оние луѓе кои толку слободно те окарактеризираат, дека ти си најмала рака преданик, нели? А не дека слободата на мислењето не е исто така, мисловен процес е кај што се собираат факти. Почитувај го човекот доколку ги покаже фактите кои ти се блиски или не. Ама не можеш да војуваш со човекот, треба со фактите. Тоа е аномалијата на државите каде што, на народите каде што демократијата нема длабоки корени. Ние мора да си признаеме дека демократијата е состојба на свест. Не е доволно само да се родиш и добиеш со закон деловно право, да можеш да гласаш, така? Туку треба да се избориш да бидеш единка граѓанин или граѓанка, како што велиш ти, граѓан и граѓанка во контекстот на одговорност. Значи, излегуваш денес граѓанин на Штипи вели, јас ќе гласам за тој затоа што сметам дека неговата програма е подобра. И толку. Ако го надминеме тоа, па гласаме заради тоа што некој ми направил некаква услуга и не знам. И тоа е дозволено. Тоа го видовме во Америка, нели? И тоа е дозволено. Меѓутоа не смее да помине врз добрата пракса над добрата пракса или некаква не демократска, туку човечка, домакинска. Ние сме овде граѓани, во што очекуваме утре градоначалникот да биде прв за сите нас, а не да биде градоначалник затоа што гласам за него или затоа што имам некаков линк со него, утре може да му влезам и да му рече добро зошто те избравме. Се тоа детски болести на демократијата, додека да се востанови самиот поим граѓанин. Од таму со системот на индукција понатаму стануваме граѓани на една држава, па се грижиме за нејзините фондови и така натаму. Меѓутоа убаво се осликува на локално ниво, бидејќи сите страсти се на едно место. Навистина беше интересно во овој период да се наблюдува избирачкиот процес во општина Штип, бидејќи на некој начин тука се сублимираа сите и предности и слабости што ги има нашиот демократски систем, политички систем. Беше интересно да се види поларизацијата меѓу луѓето и она што го имплицираш и ти во твоето говорење кога велиш дека луѓето не гласаат заради тоа што му се допаѓа одредена програма или на некој или не, туку затоа што се поларизирани луѓето по партиски основи и гласаат по некоја инерција која што доаѓа од некоја партиска директива. Интересно беше да се погледне и тоа што сепак Штипе некои го нарекуваат и тоа заслужено главен град на источниот дел на нашата земја, голема општина, богата, со низа предизвици, низа предности истовремено, и да се дојде до еден ваков, би рекол, резултат кој треба да ни служи. Јас се надевам дека некој ќе седне и ќе научи некои лекции од ова. Ние барем како организација сигурно ќе научиме, верувам и во твојот еснав, како треба и како не треба да го спроведеме тој изборен процес во 2021 кој е прилично важен, особено затоа што се наоѓаме во некои фази на ЕУ патеката.
на крајот, пред да се впуштиме нели во останатиот дел од вечерта и да видиме што друго се случува и во Државната изборна комисија, меѓутоа и на улиците на Штип, добиваме некои информации дека се слави, имаше и неколку прес обраќања, од кои еден дел од мојата екипа беше проследен прес на еден од кандидатите. Можеме ли накратко да констатираме, беа ли ова демократски избори? За наши услови да. Со оние фалинки кои цила ги наблюдувачите ги приметиле. За наши услови да. Слободно можем да кажеме на моја лична констатација, а тоа е политичките партии ја исполнија формата. Без потреба да имаме некакви појаки изборови, но кампањите стануваат се постерилни и постерилни. Зошто? По моје мислење, затоа што се пиар концепциите се упатени кон сопственото членство. Значи, она што го добиеш, бидејќи скоро и да нема веќе неопределени, зборуваме. Затоа, важно ти е да ги добиеш твоите. Кога ги добиеш твоите, она што ги добиеш од другите, по веројатно некој процент е добитоко. Бидејќи изполаризираноста е на многу мала разлика. Ако денес имаш, да направам една анализа, 23.600 и не знам, во јули излегува, така? Денес имаш 14.000 и нешто. Остануваат 9.000. А на последните избори во септември, во 15 јули, ВМРО ДПМН доби 10.000 гласа, нешто околу 10.000. За 83 гласа помалку доби СДСМ. Ајде сега да ги ставиме од тие 23.000. 3.000 и 14.000, тоа е скоро 9.000. Така, математички гледано, околу 1.000 луѓе сега од тоа бројка која ги добила опозицијата, поминале на другата страна или гласале од своји причини, овде демократско право, му донесува победа на другиот. Многу е тесна разликата помеѓу политичките партии. И затоа тие нивните кампањи ги усмеруваат кон своите. Ако добиеш малку од другиот, си добитник. Ја слободно можам да кажам, тоа го и напишав, дека кампањата за локалните избори мене ми личеше како кампањата за референдумот. Таму ни доаѓаше Меркел, председателите, премиери, големи личности на Европа, се сеќаваме, нели, францускиот председател Поби му даде поддршка на процесот во Македонија. Овде го имаме нешто слично. Министри, заменици, министри од централната власт му даваат поддршка на својот кандидат, што е легитимно, нивна проценка, нивно пиар, но работата е во тоа дека кај своите тој има поддршка. Да не ти се откине еден дел, бидејќи секојаш има внатрешни, тоа е некој облик на дисциплинирање на членството. И обратно, математиката што веде? Значи, погледнете ги бројките од јули и сега. Дисциплинирањето на членството на ВМРО ДПМН од дисциплинирање само околу 1000 гласа има помалку. Под услов да речеме дека сите овие што не излегле се симпатизерали членови. Значи секогаш се води на тие мали решението е донесување на чисти законски основи. Например, за следните локални избори, отворени листи, каде што, бидејќи така е концепиран по законот за локална самоуправа, МОКТА на локална самоуправа. Некаде советот и градоначалникот ја делат власта. Сега, ако имаме можност граѓаните на отворена листа, своите директни представници во локалниот парламент по свое видување, не ќе изгубат партиските централи мок да го прават тоа. Тогаш градоначалникот ќе биде тој за кој што граѓаните гласале по убедување, бидејќи кој ќе има конкуренција, нели? А советите ќе бидат составени со поблиску до граѓаните мислење. Ако имаш 23 во Штип и сега ти не можеш да гласаш што нешто ти го ставиле на 5-то место, ќе гласам оној што смета, можда и 17. Нема ли тогаш да преовладуваат кампањи во кои ќе се зборува за тоа дека само сонцето е постаро од нацијата која представува извесен кандидат, или да се
прават космодроми со кои ние ќе освоиме и Вселената и слични програми, и при тоа партиското раководство, особено во оние што се централизирани, строго хиерархиски поставени политички структури, да ги дисциплинираат своите членови на начин кој ова демократска визија сепак ќе ја разниша, односно ќе ја доведе во ризик. Има обид, бидејќи се работи и за мок и состојба на духот, или состојба на демократската свест кај нас. Да не се далечуваме од локалните избори, ама зошто, едно реторичко прашање, зошто едно партиско раководство, дури кое е во опозиција, не би останало и натаму хоризонтално, така наречени хоризонтални политичари, кога сами си изгласа средства од заедничкиот буџет кој ги поддржува нивните активности. Како новинар знаете и вие, јас достапно е до јавноста, нека видат јавноста колку вработени има по партиските штабови. И едната и друга партија по 40-тина. Сепак стануваат, опасната за демократијата е станување на организам политички, политичките партии го заземаат целиот простор. Нивната демократизација може да донесе демократизација во општеството, а од шинелот на Сталин или од шинелот на некој друг, така, да не кажам диктатор, нели? Така е, кога се пресликува структурите, тоа баш не може да донесе демократски. Еве да се подсетиме на Германија, веќе има еднопартиски систем колку 5 години. Ама може ли некој да го праша Ла Фонтен што мисли за демократијата во Германија и за правото на глас или влијание на гласачите? Мислам дека таква дилема не се поставува. Бидејќи повеќе од очигледни се постигнувањето на германската демократија. Еден ресет на политичкиот систем, не само еден ресет на политичкиот систем е нужен. Со политика може да се занимаваат луѓето кои преца има добри намери. Знаете на поставка на Џорџ Вашингтон што вели: јас секогаш ќе изберам честен човек, затоа што неговата претпоставена честност значи дека ќе доведе способен човек, а способноста или компетитивноста не секогаш значи честност. Така е. Со оваа среќна мисла, јас би го заокружил овој наш разговор, нели, пред да излеземе и да видиме што уште се случува. Би сакал само да подсетам дека Цивил како организација го наблюдуваше изборниот процес од 21 ноември, кога започна кампањата за 5 градоначалнички кандидати во Штип и 2 во Пласница. Во овие часови од 6 часот и 30 минути утринава па до сега, додека сме уште во прес-центарот на Цивил во хотел Оаза во Штип, ние напорно работевме заедно со сите наблюдувачи, меѓутоа исто така морам да заблагодарам и на бројните граѓанки и граѓани кои се јавија, ни напишаа пораки, ни доставуваа информации за тоа како се чувствуваат, што се случува во нивното мало, и се надевам дека така ќе продолжат. За самиот крај, пред да ти се заблагодарам за ова, би сакал една твоја препорака како граѓанин, а се разбира како новинар и човек на кормилото на една голема телевизија која се воздржа од познати причини од работа на темата избори во Штип. Која би била препораката, било кој да е градоначалник, иако знаеме нели кој ќе биде, меѓутоа на било кој што ќе седне на градоначалничкото место, освен да ја прочита колумната 4 пишна до градоначалниците? Па да го искористам тоа што на крајот кажав од претходното прашање. Нам ни треба прв меѓу сите нас ни треба граѓани. Градоначалникот нека биде граѓанин, се разбира достапен за граѓаните и бидејќи овој пат имаме специфика од 10 месеци да ги заврши проектите кои се започнати, бидејќи имаме едно незгодно искуство во градот, секој започнува со себе си, а тоа се средства на граѓаните. И со тоа, секој процес на избори е зголемување на степенот на демократичноста на знаењето на граѓаните.
Јас сепак мислам дека политичките партии многу често го подценуваат граѓанинот и неговото размислување. И кога каже повторно или избори, и тоа е став. Треба да се работи на ставовите и на обидувањето на граѓаните, а не да се притискат. Се надевам дека едниот градоначалник ќе работи по закон, транспарентно и во интерес на граѓаните. Дозволи јас да ги споделам истите препораки и надежи. Се разбира, им честитам и јас, како и Војо на самиот почеток, на граѓанките и граѓаните на општина Штип, се разбира и на општина Пласница, за успешниот изборен ден. Успеаја изборите, без оглед на резултатот конечен, и се разбира честитки, особено честитки на штипјанки и штипјани кои и покрај големите усилби тие не подлегнаа на лажните вести и на црната пропаганда, што е многу важно. Благодарам. Благодарам те. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.